Младата пливачка Ивона Наумова од Штипа на 1 септември ќе настапи на четвртата трка во далечинско пливање Delfin Open 2024 на Охридското езеро на 5 километри. Наумова продолжува редовно со учество на домашни и меѓународни трки, а предходно како што објави телевизија Ебнет, на 11-тиот меѓународен пливачки митинг Император Куп 2024, кој се одржа на градскиот базен во Битола, освои 3 златни медали на 50 слободно, 50 Delfin и 100 слободно. По завршувањето на Delfin Open 2024 во Охрид, Наумова ќе продолжи со учество на други домашни меѓународни надпревари.